poštovani gledači, pozdrav od Sportskog Sava 25. maj. Na vistina, jedan vistinski rakometan praznik. Na 2.500 gledači može biti poveke. Ova prekrasna sala je očekovat poslednata sredba. Postupa rakometna liga sredba koja za Rimaco znači da se bide ili ne. Samo pobjeda i zgolemova šanse za opstanak. Pobjeda i samo pobjeda nova sredba protiv Vardar Vatostalna od Skopje. Isto tako, značajna sredba se igra i Bobitova, koja je direktno odlučila za ostanak od Tvorligata. Tamo igra Pelister i Tudunski kombinat. No da se nadejame deka nema slučaj neko je čudo, deka posle onoj podvik vo Negotino, Eter i Mako sosem opravdano, kje ga osvoji bodovite. I kje go izbori se razbira ostanakot. На почетокот во обичајано се представуваат составите на двата тима. Банчо Ивановски ќе има тешка задача денеска, затоа што неговата екипа е доста ослабена. Доста е ослабена, велики на голот ќе го нема Брестовец, кој се повреди, а и веројатно таа повреда треба да биде залечена. Тоа е на списокот за потенцијални кандидати за Европското првенство во Мерано, Италија, од 29. до 10. Од 29. мај до 10. јуни, каде ќе игра и нашата репрезентација. Може би на брзина ги слушнавте сега. Оние 12 минути што ќе ги бранат боите на Вардар. Сигурно опасно ќе доаѓа од 20-та грузици во екипата, Бокаджадзе и Халандадзе. Реков го нема Туркија, голмани ќе бидат Колев и Петрушевски. Тренер е Ванчо Јовановски, актуелниот селектор на македонската репрезентација. Зарима Корнова, средба и со така во еден стандарден состав. Капитенот на екипата, прв е представен, Стојче Донев, број 16 на днешната средба, број 1 Драган Илиев, најмладиот меѓу овие, број 2 Костар Донев, број 3 Шапков, број 4 Мики Пандев, со број 5 Чапов. Број 6 ќе настапи Аджиев денеска. Број 8 е Илиев, број 9 е Боби Барљамов, 10 Митев. Број 12 Мики Атанасов, со број 13 Ајч. Број 14 Динески. И број 15, 10 ќе го носи Николов на оваа седба, тренер е Јошко Петковиќ. Се очекува голема подршка од трибините, ќе биде многу потребна, но оваа седба забележи победа. И веројатно вака ќе биде вистински празник на ракометот денеска во салата 25. мај. Уште да кажам дека судии на седбата се Клинкаров и Петров, обајцата од Велес, делегате Ефтимовски Ангеле од Скопје. По секој момент ќе очекуваме да започне оваа средба. Веројатно одбранбената постава на Римако на почетокот, Донев, Илиев, Барљамов, Аджиш, на голот ќе биде Атанасов. Ети оваа плех музика ќе биде придружен елемент денеска. Не посебно овде до нашето коментаторско место, но сепак тоа ја разубава оваа атмосфера. Позната по многуте поречки спектакли, позната по... Ете и ракометот, едно време и футболот, и дозина спортови кои доживуваат вистинска ренесанса. И го вбројуваат Радови Швоније, најспортски градови во државата. За Вардар, број 5 Колев, младинскиот репрезентативец, со број 10 Бранче Ангеловски, исто така младинскиот репрезентативец, број 6 искусниот Петровски, 15 Каландарце, 13 Бокачанце, на голот Петрушевски, и со број 7 уште еден Петровски, а тоа е Александар Петровски. Исто така член на македонската млада репрезентација, реков тренер Иванчо Јовановски. И започнува седбата. Првиот напад ќе го имаат Вардарци. Бокачадзе, Каландадзе, од нивте доаѓа перманентна опасност, Ангеловски, Петрски, оди Колев. Започнуваат во зона 6-0 нашите ракометари. Брани Атанасов. Прва добра одбрана на Мики Атанасов. Прв
napad za Rimakov, Pandev, Dineski, Brljamov. Jedna prekrasna atmosfera. Ova treba i vredi da se vidi i da se dožive ovde u Savata 25. maj. Donev. Dineski, Brljamov odi, Dineski, Pandev. Sega Dineski ima prostor, go proigra Mitev, ne se odluči toj da vleze. Sega od Jađić, 1-0. 1-0, prv gol na Dragan Jađić. Втор напад за Вардар, во првиот добит беа неуспешни. Колев, Ангеловски, Каландарце, покажат се сега, си прави простор. Навреме стопиран таму, 9 метри. Се повеќе гледачи, реков околу 3 во моментот. Колев, Ангеловски. Играте на два пати играше, одземена оваа топка. Атанасов, е сега, треба еден смирен напад. Не треба да повторувам, ја осеќате, ја чувствувате оваа прекрасна атмосфера. Донев, Пандев. Капитенот игра капитенски оваа пролет во една животна форма. Пандев го проигрува Брљамов, 2-0. 2-0, прекрасна комбинација. На 6 метри таму суфрли Брљамов, 2-0. Трет напад за Вардар. Покачаце, бие, нема гол. Брани изморено, втора одбрана на Мики Атанасов. Добро е создадена предност. Оди сега Донев. 9 метри. Сигурно поголем мотив, од ваква средба нема и за коментарите на Римако. Само со победа се ги изголемуваат шансите за обстанок. Суди Клинкаров 9 метри, фаулиран Донев. Две минути, приговори таму Бокачадзе. И още тоа едноставно на својата екипа. Динески, Брљамов, Пандев, Донев. Сега влегува Брљамов. Ема гол. Митев, 3-0. Специјалистот за вакви одбиени топки, 3-0. Гледачите овде на големата трибина пред моето коментаторско место на нозе, веројатно ќе ја проследат оваа средба. Напаѓа Вардар. Греши таму, направи чекори, во игра со број 8 Атанасовски и греши Чапов. Греши Чапов, не треба се брза. 3-0 води Римако, Петревски. Колев се уште нема гол за Вардар, Каландадзе не се обиде. Односно Атанасовски се извинувам, надвор е Бокачадзе, брани Атанасовски. Митев. Го има Донев, отворен простор. Аджич, уште еднаш Донев, 4-0. 4-0, е ова е контранапад во три потега. И нормално, пета минута, 4-0. Мотивирани, инспирирани, ракометарите на Римако даваат одлична партија во овие 5 минути. Ангеловски. Оди Колев сега. Атанасовски. Не може покрај високиот Илиев. Атанасовски.
8 Атанасовски. Останува Вардар во напад. Голев. Ангеловски бие. Нема гол. Нема гол. Некој ја закачи оваа топка. Признава таму Чапов. Корнер. Со број 2 на место на Бокржатце влезе во игра младиот Матовски. Нема избор премногу Ванчо Јовановски. Напад за Вардар. Атанасовски е фолиран. 6 минути, 15 секунди се одиграни. 4-0 убедливо води Римако. Е сега погрешно водање на топката од младинскиот репрезентативец Колев. Се уште нема гол за Вардар. Добро во одбраната, но и добро и во нападот. Прекрасна атмосфера. Митев. Си прави простор, нема гол. Нема гол, беше Севичен, Петрушевски до Атанасовски, полуконтра на Вардар, Ангеловски, Колев бие, 4-1. Бележиме дури во 7-та минута, прв гол за Скопјани, го постигна Колев, 4-1, но Митев немаше потреба, од едно солирање, потреба се игра стрпливо, долго. Донев оди, Пандев, Кинески. Го задржа таму со број 6 Петровски. Останува во напад Римако. Пандев. Сега има простор, сам е. Еве, како прекрасно го направи тоа Пандев. Добро одигра во Неготино. Постигна најмногу голови, дури 9. 5-1. Нова опрема, нови дресови, гледаме на Римако, нова средба. Може би се навестува името на новиот спонзор за следната година. Се разбира, многу е важно да се добие оваа средба, да се остане во лигата. А знаеме што представува и значи името на Бучим. Петровски брани Атанасов. Прекрасна одбрана. Него, четврта одбрана. 5-1 останува, но останува и Вардар во напад. Колев. Атанасовски во блокот. Барјамов. Аджич. Илиев напред кон Донев. Митев оди. 9 метри. Едноставно му ја даде таа топка. Не успеова контра, но Римако е во напад. Аджич нема гол. Нема гол. Петрушевски брани добро. Петровски направи пробивање. Направи пробивање, но таму забележувам се жали голманот на Вардар Петрушевски на повреда. Дали таа топка упатена од Аджич го погоди во лице. Верувам дека до крајот на овој пренос или за вас снимка, почитувани гледачи, што ете на првиот ден од големиот христијански празник Великден, веројатно со внимание го следите и вие што сте присутни овде во оваа сала и оние кои едноставно не може или беа спречени да дојат во салата 25 мај. После 8 минути и 54 секунди игра Римако води со 5-1. Пред се и над се е многу важно да се добие оваа средба. А потоа ќе размислуваме сите заедно за резултатот од битола, каде што морам да повторам, нереално да се очекува тутунски комбинат далеку послот да земе бе отиле едноставно слави во битола, но ќе причекаме до крајот на распитот. Најпрви нова средба овде во Радовиќ. Динески, Брљамов. Донев, Динески. Пресечена топка, прочитана акција, оди сега Петровски постигнува гол, број 7, 5-2. Се повеќе гледачи во салата 25 мај, едноставно вреди да се биде овде и да се гледа
ова последна седба за сезонава, Аджич гол. Втор гол на Аджич. Покрај за спаната одбрана на Вардар. 6-2. Колев, Атанасовски, Канадзе. Предходно фаулиране на искусниот Кевадар, Петровски со број 6. Напаѓа Вардар, Колев, Каландарце. Сега Петровски, нема гол. Чапов. Играте, втор пат греши. Нема потреба да врза. Каландарце. Му пана топката на Петровски. Ја прифати неговиот колега од тимот, со исто презиме Александар Петровски. И останува Вардар во напад. 6-2, прва третина од првиот дел. И сега Танасов фантастично брани. Петта негова одбрана. Останува Вардар во напад. Сега Петровски ќе го замени Джиканович. Колев, Атанасовски. Нема простор за Петровски. Спречен е Колев на време. Број 5 Чапов, жолт картон. Четири гола, доста важни. Предност за Римако. Каландат забие, брани Атанасов. 9 метри, крева спортски таму Рака Тажич. Еден вистински професионалец кој две години ете честно и професионално настапува во дресот на Римако. Уште еднаш Атанасов брани, Брљамов. Ајдеме сега, Илиев, Комитев, сам е прекрасно. Втор гол на Иван Митев. 7-2. Ајте, колку се сака спортот во Радовиш, овие преполни трибини, сами зборуваат себе, рукометот воопшто е во тренд во нашата држава. Брани Атанасов. Петровски. Брани уште еднаш. Седма одбрана. Оди Донев. Кој има Митев. Сопрање од Колев, жолт картон. Но топката останува во раците на Римако. Пандев. Тиневски. Уште еднаш Денески, Пандев. Далек си направи простор, турнат е грубо. Колев. Кој е пет, пред малку заработи жолт картон. Продолжува Римаково напад. Помеѓу двајца не успеа капитенот Донев. Сега Донев води сам, претходно 9 метри. Митев, Донев сам е, прекрасно. Со неговата добро позната финта го измами таму Джиканович, 8-2. Одличен почеток на Римако и одлични први 15 минути. 8-2 води нашиот тим. Каландарце, и гледате каков проектил. Трет гол, 8-3. Thank you.
na dva pati igraš od topka, da pogrešno, Kalance. И Бокажат да се врати, после изключувањето го повлече таму Јовановски, Джиканович бараше топка, не ја доби. Форма на Джиканович и Јажич. 20-та пивотика и двете екипи. Нема гол. Митев. Свои за контра, Динески. И Каков, прекрашок на Митев, 9 метри. Остана 8 спрема 3. Потребно да се игра мирно. Пандев. Гол на Пандев. Втор негов гол. 9 спрема 3. Петрушевски веројатно не е достојна замена за Данилов Брестовац, кој реков се повреди. Не е во состојба да го брани головот на Вардар, но реков е потенцијален кандидат за репрезентативниот дрес. Сега гол на Бокачадзе, прв, 9 спрема 4. Вардар токму својата игра ја градеше на една одлична грузијска тројка. Бокаджадзе, Галандадзе и Туркија, кои исто така поради повреда не е во составот. Синевски. Донев. Покрај Галандадзе, не успе да помине. Ашич оди, 9 метри. На време таму, затвори Джиканович. Сега Колев таму, веднаш стана. И истрча напред, кон Пандев. Во блокот, Брљамов Борбен. Борбен Брљамов. Пандев не баш најпрецизен, Донев. Гол на Донев. Трет негов гол, 10 спрема 4. Многу заслуги и Боби Брљамов за ова одбиена или фатена одбиена топка. Нешто што беше рака на многу и на многу средби. Каландарце, прекрасно. 10 спрема 5, втор гол на грузијецот Каландарце. Денески. Дори 20 Кајадич. 9 метри. Како здиг да взема и публиката. Синевски, Донев, Пандев. И гледате како далеко метен проектил. Трет гол, 11 спрема 5. Сега влегува Колев. На местото на Петрушевски ќе го замени. Джиканович постигнува гол. 11 спрема 6. Митев. Ажич. Се обидува Митев сам, постигнува гол. Ja!
Трет негов гол, 12 спрема 6. Ангеловски, но ние средби, што ги гледавме до сега, барем од Деворадович, беше клучен човек кај Вардар, за оние тесни победи или пак нерешени резултати. Да, сега ништо, Петровски оди, постигнува гол, број 7, втор гол за него, 12 спрема 7. Напаѓа Римако, Митев, Пандев, Диневски, Брјамов, Диневски, Пандев. Нема простор за Брјамов, на спротивната страна е Митев. И нема гол, брани Голев. Супер ли таму Диневски, шанса за полуконтра. Ангеловски го поигра брзо Петровски, но недоволно за удар. 21-та минута е во тек, 12 спрема 7 води Римако. Каланадзе, Матовски, Покачадзе. И гледате, едноставно. 12 спрема 8. Негов специалитет од место. Пандев, има простор, нема гол, Брљамов влегува, постигнува гол. Безкомпромисен од својата крилна позиција, 13 спрема 8. Дојде кој засилување оваа полусезона и ги оправда очекувањата. Постигнува континуирано голови, добар и во одбраната, што значи сепак инвестиција која се исплатува. Бокачадзе. Каланадзе. Направен фаул на Каланадзе. Сега зема силно таму залет. Фаулирање од Чапов, број 5. Ангеловски. Уште еднаш Ангеловски. Нема гол. Пиеше Бокачадзе. Илиев. Митев. Донев. Има простор. Четврти негов гол, повторно даѓем до на највисока предност за Римак од 14 спрема 8. Напаѓа Вардар, Бокачадзе, Каланадзе бие над голот. Над голот, не го темпираше својот шут. И Атанасов добро брани во овој прв дел, имаше пет успешни одбрани, што може би токму се и должи оваа разлика на Римако во 24-та минута, 14 спрема 8. Диневски, Пандев, Донев, Митев, Диневски. Ајо сега Пандев има простор од блокот на Каланадзе во корнер. Донев. Голот нема да важи. 9 метри. Донев. Уште еднаш Пандев. Гол на Донев. Четврти гол за него, се израмнува по бројот на постигнати голови со Брљамов. 15 спрема 8. Четврти гол на Матовски. Гол на Матовски. Број 2, прв гол за него. 15 спрема 9.
Митев. Сега Пандев, Динески, Пандев. Не може против двайца, там обява и Каландадзе, и Ангеловски. Брани Колев. Контра кон Ангеловски. Петровски. Гол на Петровски. Трет гол за него. 15 спрема 10. Динески. Я изправи своята грешка. Бралямов. Нема гол. Прифаќа Митев. Не успява добра акция. Сам е сега Петровски. Не може да сгреши от оваа позиция. 15 спрема 11. Тайм-аут за Римако. Минута одмор. Може и во истинско време. Повара Петкович. Направи 3-0 Вардар от 15 спрема 8, сега е 15 спрема 11. Финиш на првиот дел. Митев, Донев, Пандев. Неа, прифати Митев таа топка. Продолжува Римаков во напад. Креши Донев, оди во Карчарце. Во пречката. Во пречката. Топка кон Пандев. Сега услови за контра. Гол на Пандев. И за него четврти гол. 16 спрема 11. Сигурно сега повеќето од нас. Веруваме и вие, почитувани гледачи. Свртени се мислите во Битола. Олиран е Чиканович. Кадар е кој стигра уште една одлучувачка средба. Првокот на нашата држава. Били стржито Битола, кој во секој случај е далеко убедливо најдобра екипа кај нас. Против Тутунски комбинат. Во случај на пораз на Тутунски, овде победа на Римако, која е веќе се насетува и треба да се биде стрпливо. Се гради до крајот. 16 спрема 11 во финишот на првиот дел. Римако сепак ќе успее да остане во лигата. Бърлямов, Динески, Донев. Груп фаул на Каландадзе и заработува 2 минути изключување. Двајцата грузици кај Вардар, за сега единствени изключени играчи. Во текот нови 28 минути, точно забележувам тамо на семафорот. Митев. Пандев, Донев, Пандев, има простор, нема гол, 9 метри. Динески. Кон Митев. Безпотребно таму одеше сам. Ово блокиран. Сега влегува Динески, нема гол. Брани Колев, играч повеќе не е искористен. Ангеловски. Последни 70 секунди од првиот дел, сепак убедливо во Сонар Римако. Добра игра пред се во одбраната и посебно ефикасни во првиот дел од првото полувреме. Окачадзе. Петровски влегува, постигнува гол. Петти најефикасен кај Вардар и вкупно на теренот. Атанасов сега заспа на голот. 16 спрема 12. Бърлямов. Динески. Мите влегува. Нема гол. Нема гол. Пречка. Оди Бокачадзе.
i gol na Matovski. Сега станува критично овој финиш, 15 секунди до крајот, 16 спрема 13. Пандев. Донев. Ажич. Нема гол. Брани Колев. Еве сега шанса за Вардар. И прекрасно. Ето тоа е Вардар. Во финишот на првиот дел успева да намали на 16 спрема 14, а ние почнуваме на играчи и се гледаме на почетокот на вториот дел. Thank you.
25 минута, 23 спрема 21, води Римако. Топка, какво надиш сега? Донев, 7 метри. Повторно Кисови Демитев. Още един гол. Шести гол за Митев. 45 минути игра, 24 спрема 21, води Римако. Ангеловски, Атанасовски. Брани, брани Атанасов, сега Донев, го има Бърлямов. Оди, ова е чиста топка. Прекрасен лоподар. Трет лоп на трет гол, се извинувам на Боби Бърлямов. ...25-21. Атанасовски. Ангеловски. И Радовановичева игра. Бие, нема гол. Още еднаш сега Бърлямов. Бързо само кон голът на Колев. Нов гол на Бърлямов, 2 в серия. 26 према 21 и доаѓа Ривако на своя предност от първото полувреме. Реков и на почетокот. Нова седба дека пред се и над се е многу важно Римако да освои бодови нова седба, потоа да се мисли на резултатот во Битола. Со евентуална победа на Пелистер, а овде победа на Римако, Римако останува во лигата. Ангеловски, 9 метри. Беше очигледно фаулиран. Димитровски, нема гол. Брани Атанасов и сега треба да смири. По играк се вратат во нападот и Диневски и Пандев, излегуваат Чапов и Илиев. Митев, Пандев, Донев. Влегува Донев. Нема гол. Помалку изтекно брани Колев. И гледа сега продадена топка. Оди Пандев. Неверојатно. Неверојатно. Останува 26 према 21. Ове езицери цела оваа сезона надпреварувачка, некако комни, многу порано може да се добијат целите и со Вардар, и со Младост на свој терен. Па да не зборуваме и за Јафа, и за Пелистер. Гол на Радоманович во меѓувреме, прв, 26 према 22. Но да продолжам тие зицери, ете, и ја доведува до таа ситуација нашата екипа, која дојде во ситуација да се бори за обстанок. И ете, на крајот, да се одлучува кој ќе остане во лигата. Правејќи многу анализи на крајот на оваа првенство, ќе ги има уште се развира во нашите емисии, редовни, како што е спортскиот мозаик. Но квалитетот на нашата суперлига е таква. Бърлямов, нема гол. Топка за Атанасовски. Петровски, брани, брани Атанасов. И сега Донев, го има Бърлямов. Нема гол. Направи престап. И тој се посрамоти. Легуваме во последните 10 и пол минути.
26-22. Da, сега сигурни 4 гола предност за Римаков. Илиев на местото на Динески. Пандев, Донев Легова. 7 метри. Внатре беа и Радованович и Димитровски. И вероятно ќе се обиде трет път Митев. Два пъти беше прецизен. Иван Митев. Нема гол. Радованович, Ангеловски, над голот. 9 метри, суди Клинкаров, една од редките грешки. Зосема Солино е водат оваа седба и Клинкаров и Петров. Двајцата од Велес. Атанасовски, Ангеловски, Радованович. Нема гол. Нема гол, топка за Атанасов. Сгреши Матовски со број 2. Ги имаше топка да враце. Радованович и Атанасовски. Илиев. Кондонев. Прегола сам. 9 метри. Фаулиран од Ангеловски. Остана на подот да лежи Донев. Да веруваме дека не се работи за некоја повреда која би го оддалечила во овој финиш од теренот на 3, може би 3,5 најголема посета година во оваа одлучувачка средба за Римако. Но Радович знае да прави големи спортски спектакли. Веројатно многу од вас сведоци на сите нив. Брљамов, Илиев, Донев. Сврсте и безкомпромисен Пандев, гол на Пандев. Девети полека доаѓа до онаа своја квота од 8 до 10 гола, но знаеше, например, против Јафа да постигне и 18. Што беше негов ден. Исклучително прецизен. Ново променлива форма цела оваа сезона. Да не се навраќаме на хендикепот со отстранувањето и спиндирањето на голманот Андонов. Матовски гол. Прекрасно. Седми гол. Аплауди за екипата на Вардар. За ова добра комбинација. 27-23. Брањамов. Илиев. Митев. Донев. Пандев. Повторно сам. Нема гол. Прифати Брљамов. Илиев. Донев. Греши. Полуконтра на Вардар. Греши Ангеловски. ...27-23. Точно 7,5 минути до крајот. Пандев. Го има Брљамов. Гол. Пети гол за Брљамов. Добро позната акција од репертуарот на тренерот Јосиф Петковиќ, проведена овде на теренот. 28-23. 5 гола предност, што верувам, барем до крајот ќе бидат доволни. Римако да ја забележи оваа победа, која многу значи. Радовановиќ беше донесен како силно засилување, но не покаже многу во дресот на Вардар. Греши Ангеловски.
Митев. Чуван от Димитровски, брой 11. Още еднаш Митев, оди сам и постигнува гол. 7 гола и той си доаѓа на својот просек. 29 према 23. Ангеловски. Атанасовски. Бара простор. Радованович, сега Димитровски. Брани и брани Атанасов. Добро си ја врши својата работа, Мики Атанасов. Прочеме на сите средби, од кога е на голот, наместо суспендираниот Андонов. Го дава својот максимум. Резултатски верувам на 5 минути и 10 секунди. Овде Врадовиќ се готово. Донев. Не е проигран Ажич. Немаше простор уште еднаш задржи да помине таму. Сега Пандев, на него излегува Радонович. Пандев оди гол. Купно од 10-ти, 30 спрема 23. Мотивираността и инспирацијата доаѓа на крајот. Вардар сигурно трет. Аримако, ете сега ќе го очекува резултатот од Битола. Атанасовски. Нема гол, но има корнер. Четири минути до крајот. Напаѓа Вардар, Ангеловски, Радованович. И пресече Донев. Пресече Донев, оди сам. Е, прекрасно. Атракција на Донев. Шести гол. Исклучен на 2 минути. Поради веројатно подценување на противникот. 31 спрема 23. Влегува средба во самата завршница. 3,5 минути до крајот. Ангеловски, Атанасовски. Ангеловски бие, постигнува гол. Прв за него. 31 спрема 24. Поигра сега, влегува Чапков и Коста Донев на крилните позиции. Ќе влезе и Чапов во нападот. Решиона резервна постава на Римако. Е, сега во игра. Илиев таму умешно се уфрла. Аджиев во игра. Греши Илиев. Топка сега за Атанасовски, постигнува гол. 31 спрема 25. Уигра влегува и Николов. Направи чекори Аджиев. Ангеловски бие, брани Атанасов. И погрешно играше Николов со топката. Ангеловски, Матовски. Убава комбинација, нема гол. Сега ќе застане на голот.
Milijev. Kompletno Radovička postava dvoigra. Donev, nema gol. Фаулиран е Димитровски. Последни 80 секунди. И сега се зависи почитувани гледачи от селбата Пелиста Житобитова против Тутунски. Последен напад за Вардар. Радованович, Ангеловски, Атанасовски постигнува гол. Пети за него. 31 спрема 26. И сега последни 30 секунди. Што е тука, се разделуваме од оваа надпреварувачка сезона. Реков ќе знаеме дали Ривако ќе остане или не во лигата. Во секој случај спортски и фер се бореше до крајот на оваа првенство. Заслужува Радович да гледа суперлигашки ракометно ете работите. Зависат со сосема поинаква средба и поинаква страна. Поминаа 60 минути. Крајна средбата во Радович. И ете, ова е убав крај на сезоната во Радович. Римако го слободи Вардар со 31 спрема 26. Почитувани гледачи, следуваат во нашите дополнителни емисии други анализи на целото првенство и комплетните резултати. Доведување од вашиот репортер Ѓорги Вирак.